Ѕвегорски зелник со прас и ориви, различен во подготовката, останува еден од повкусните на денешната манифестација „Зелникот на баба“ во Пробиштип. Домаќинките оттаму велат различен е марифетот и начинот на сукање, а потоа и сушењето на корите, за да тој добие поинаков вкус. Кога имаат време го подготвуваат за околу 2 часа, но кога работат на нива знаат да бидат брзи и вредни и да го подготват за само 1 час. Важен е начинот на редењето на корите, за да изгледот е истоличен. Ова манифестација секоја година доаѓате? Секоја година. Секоја година пет жени спремаме и се договараме што секоја да прави. За Делчево е повеќе со прас. Со прас и ориви. Зелникот од Делчевско велат дека секогаш се подготвува во текот на целата година, во летниот период, особено кога се работи физичка работа, а зимниот во текот на големите празници како Василица, Свети Јован и слично. Го подготвуваат и мрсно и посно, зависи од деновите според православниот календар.